Започна реконструкцијата на покривот на спортската сала во Битолското основно училиште Елпида Караманди, која се очекува да заврши за околу две недели. Реконструкцијата е од огромно значење, вели директорката Николовска Спировски, затоа што ќе се возможат подобри услови за одржување на спортската настава за учениците. Тоа е една голема работа и активност која што моравме да ја направиме, се боревме подолго време, успеавме да го решиме. Тоа и се надевам дека понатаму нема да имаме проблем за одржување на часовите по физичко и тоа всушност ние и делот за здравата храна, односно здравиот развој на децата, тоа што мора да се одржуваат часовите онака како што е предвидено во наставниот план и програма. Инаку изминатиот период во основното училиште Елпида Караманди во Битола се изврши поплочување на дворот со бекатон плочки. Финансиските средства и за двата проекти се обезбедени преку општина Битола.